На креативен начин да се разбијат предрасудите и да се решат проблемите со кои се соочуваат учениците е целта на филмот „Соништа и сомнежи“, кој го изработија учениците од Средното општинско училиште „Љупчо Сантов“ и го прикажаа пред јавноста. Филмот е продукт на активности кои се спроведуваат во рамките на проектот за меѓуетничка интеграција во образованието, кој ги опфаќа сите основни и средни училишта во градовите во Републикава. Се спроведуваат креативни процеси во различни работилници, кои што самите ученици во средните училишта одлучуваат за каква активност ќе се зафатат да ја реализираат. Конкретно, гимназијалците од Кочани ја избраа активноста изработка на филм, преку кој креативниот процес го одбележуваат во форма на краток филм. Кои се нивните соништа, како понекогаш тие сомнежи кои што сите млади луѓе ги имаат, како можат можеби понатаму да спречат во однос на исполнување, остварување на нивните соништа. Меѓутоа, денеска видовме преку самиот филм дека учениците на крај успеваат, младите, ако сакаат и силно веруваат во некои вредности во животот. Проектот финансиски е поддржан од УСАИД, а се спроведува од страна на Македонскиот центар за граѓанско образование и во соработка со Центарот за изведувачки уметности и мултимедија, кој е партнер организација во проектот. На некој начин да ги направиме овие луѓе млади поспремни да влезат во предизвици на поголеми мултикултурни средини. Утре овие луѓе ќе изберат да одат да студираат и надвор. Европска унија, интеграцијата дава можности за студирање и надвор, размени, каде ќе се судрат сигурно со различни култури, луѓе од различни култури. И мислам дека на овој начин овој проект им дава можност на овие луѓе, прво во заедницата во која живеат, да ги направат поотворени, поотворени на различности, поотворени према другиот и другите култури. Во филмот учествуваат 28 ученици од Кочанското училиште и истиот е снимен во просториите на училиштето и околу него. Учениците напорно работеа на изработка, снимање и монтажа на истиот. Сцените се извадени од секојдневните случувања на учениците. Ние сакавме со филмот всушност да прикажеме на кој начин можеме да се справиме со тоа, дека не треба сами со себе да се затвараме, туку треба да имаме самодоверба, треба да најдеме некоја работа што не мотивира и да успееме сепак она за што сонуваме да го создадеме и да го направиме на начин како што сме го замислиле. За цело време на изработка на филмот, учениците работеа под менторство на професорките Благица Андова Николова и Бранка Ѓоргиева Иванова. Филмот наиде на позитивни критики од страна на публиката и на задоволство на актерите, поучно и едукативно делуваше врз учениците.